со огромен залет, па потоа еден силно изведен аут. Повлекува Ристевски. Дарко Савевски, па веднаш потоа Јовановски. Еве контра, нема офсайд, продолжува акцијата на Тетекс, на Умовски. Еве голема опасност, можност за водство на домашната екипа. Додавање кон средината, води Тетекс, 1:0. Со погодокот на Мирослав Јовановски.
jer je mali.